По асфалтирањето на градските и приградските улици, од денес започна и асфалтирањето на сообраќајницата на излезот од Штип до Кампус 4 на УГД. Станува збор за проект кој што е финансиски поддржан од Владата на Република Македонија, конкретно преку Јавното претпријатие за државни патишта. Инвестицијата е во вредност од 200.000 евра и опфаќа уредување на кружниот тек, реконструкција, односно поправка на делот од сообраќајницата кој што води преку пругата, како и влезот, односно улицата, сообраќајницата од кружниот тек се до јазелот кај Три чешми. Во втората фаза од реализацијата на овој проект, општината со инвестиција од 60.000 евра ќе направи и пешачко-тротоарни површини, со цел поголема безбедност во сообраќајот, пред се за студентите кои секојдневно го минуваат овој пат. Тротоарите се прават заради поголема безбедност на студентите, како и на пешаците во овој дел, а постои иницијативи од страна на Универзитетот Гоце Делчев подолго време, па во соработка со нив, градоначалникот и општината преземаат активности за уредување на овие површини. За наредната година планирана е реконструкција на влезовите во Штип од регионалниот пат Радовиш кон Ново Село, како и на делот од Чардаклија до кружниот тек.